драги пријатели, на самиот старт од овој Житолукс турнир, нашите натпреварувачи ќе се натпреваруваат во категоријата брзина. И дали тие ги засукаа своите ракави? Да, спремни се да почнат. Три, два, еден, може! И како што може да видиме, Цукле веќе го пресече своето авокадо. Та да видиме, Теа ситно сецка некаков Макдоналдс, а нашиот Фичо многу умешно, многу умешно ја сецка својата марула. Така беше, Фичо, марула. Браво, браво. Софка веќе направи сладолед. Како што можам да видам, веќе се забрзува темпото, сите почнаа да ги редат своите сендвичи. Атмосферата се вжештува, да видиме кој прв ќе го удри звончето и ќе го прогласиме за победник. Готов. Опа! Кој е прв? Цукле! Ти, другарче, па ти последен беше. Ао, ајде, ајде, не се зафркавајте. Цуклев е прв, он го стисна своето звонче, јас не знам како. Еве, и Софка е втора. Да видиме кој ќе биде трет, дами и господа. Теа е трета и Фичо, ти давај ми лук да мирисам и така ќе си бидеш последен. Ова изгледа ти успори малце лукче, ти падна. Еве. Еве. Тоа е тоа. Го имаме победникот во оваа категорија, а тоа е маестро Цуклев. Браво, Цуки, браво, аплауз за Цуки, сите, ајде, поддржете го малце. Второ место беше Софка, трето место Теа и четврто место Фичо. Тоа е тоа. Се гледаме во наредната категорија.